Почитувани граѓани, по години изолација и неизвесност, Македонија се врати на патот на евроинтеграциите. Имаме покана за влез во НАТО и датум за почеток на преговорите за членство во Европската Унија. Влезот во Европската Унија и НАТО е врвен и стратешки интерес и обезбедува бројни придобивки и повеќе пари за сите граѓани. Со пристапните преговори, а потоа и со членството во Европската Унија, се отвараат нови фондови од Европската Унија, а постојните ќе се зголемуваат. Денеска, нашите пријатели од Европската Унија одвојуваат 260.000 евра дневно како поддршка за Македонија. Тоа се 90 милиони евра годишно наменети за земјоделие, инфраструктура, здравство, образование, младински политики. Како што Македонија ќе се доближува до полноправно членство, така ќе расте и финансиската поддршка од Европската Унија. Во програмата за транспорт на Европската Унија за Македонија се обезбедуваат поддршка од 15,5 милиони евра годишно за изградба на патишта, пруги, тунели, мостови и друга инфраструктура. Сета финансиска и институционална поддршка од Европската Унија во насока е на развој на државата и унапредување на квалитетот на живот за сите граѓани во земјава. Почитувани граѓани, Македонија и вредносно и цивилизациски припаѓа во Европската Унија и во НАТО. Ајде, на 30 септември да искористиме можноста и да излеземе да заокружиме за влез во Европската Унија и НАТО, да заокружиме за развој и напредок, да заокружиме за Европска Македонија.